где мы? Где это нам? Проскася, проскася, святую воду. Ну, а мало таки, чем 10 годин? Диме, она не. Че, джачко до него спи? Ой, на футболеру на Диме, не, ама. Не. Ай, земля. Мали, мали. Ако не го мали. Здравствуй. Е, оне место да го лади детено, тој го покри со палтото. Тоа си излази оно. Тоа си излази оно. Пам, ну се се време да се се пени колку. Бака време да се. Не, не, не. Не, ну, ако си не покри. Не, не, не. Не, не, не. Не, не, не. Не, не, не. Сега, сега, тука. Види го малко да дека. Види го малко да дека, а ти велиш дека рано. Настинат су море. Маќе остат. Да, јас сум не. Няма. Ајде бе, ви кај ќе му дека прибрала. Не, не, тико, значи, ово, ја видам. Ајде толку си грешна. Грешна, ама, што се сакаш да бе? Нема звучник, Димаш, ќе се чува слушаат ми кажа пеј. Што се собрате си дела, море шо ви е? Сто пеес. Ам ти е сто батерија. Ајде, ќе ја стеја, ќе ја стеја, ќе ја стеја, ќе ја стеја. Крпано сам ни... Ни влезам. Много ли пече си? Вака! Можно да го фатвам? Што си ти ловил? Ева се. Се ложи ой. Се ложи? Че рипа? Се ложи. И што да не пусти гранки, не можеш да снимаш. Сега сите, да врнам се отрони ми брегу и сите удолу. Интересно, не може да фрли бобо ново, е? Е, вали, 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 вали! Ајде, вати малото! Малото! Ајде, браво, дете! Ти рекава се дека малија ќе го фати да фата кај не годи? Јас ти рекава дека малија ќе го фати. Не го пушто на киска. Ти ги звај овој за. Браво! Ми ја знаете като ќе го фати ваму му носи вавата, глеш. Ой, како се фрле еднаш по базина, како тели ги звадо од кравата кој ќе го фати. Укочен. Немаш ли се носи и не? Како телето? И кога шли ми се бугури с бези. Джигерте се напред. Како телето кој ќе го фати од кравата, така излезе. Не, не, реко бој. Браво, Малија. Не знаете ли ќе го фати? Не знаеш ли? Вавата леш нама му носи. Имаше среќа што му избега, мамо. Во на 12 години, 13 години. Колку има до 13? Добро, да стави снимам. Браво. Му го носи, мамо, кашта цело време. Да, бе, баш интересно. Thank you.
Ajde. Četiri.